Во време на зависност од социјални медиуми, лајкови, шерови, мобилни, гаджети, трчање, брзање, полека, но сигурно, загубивме допир со себе и реалноста. Затоа, денеска го гасам мојот мобилен, зашто ми треба нормален, човечки мугавец со пријателите. Јас сум Жарко Димитријовски, а ова е Еден на Еден, сезона 12. Денес е посебен ден. Денес имам посебен гостин и денес специјално за него имам и посебно возило. Го избравме токму за него. Lexus ES, возило од премиум брендот на Toyota. Ова е најсофистицираната лимузина што сум ја возел било кога во животот. Седма генерација на моделот и четврта генерација самополнечки хибрид со 218 конски сили. Провокативно елегантен, модерен и бескомпромисен. Погледнете ја оваа удобност, префинетост и луксус. Секој детал е создаден да ги надмине очекувањата. Алуминиумските акценти на интериерот се инспирирани од традиционалната јапонска техника за изработка на сечила. Оние, знаете, катани или како се вика. Такуми, мастерот на Lexus, длабински го истражувал овој процес и развил специјална техника за полирање на металот, слично како и кај јапонските мечеви. Ако ти кажам само дека проектот за создавање на седиштата траел цели 3 години, може би ќе ме сватиш за какво совршенство се работи. Толку било потребно за да се конструира и совршено тивката кабина. Заборави на звуците од сообраќајот, заборави на свирките на нервозните возачи, твојот мир не може да го помати ништо. Ти си во друг свет, во светот на фините нешта. Ти си таму каде што слободен влез имаат само победниците. Чест да пијам кафе со селектора што не однесе на европско. Секако, ќе ми биде задоволство. Јас доаѓам натака, кога можеме да се најдеме? Јас те чекам, еве сум надвор. Така? Одлично, одлично. За 30 секунди ќе дојдам, одма ќе ме познаете од прва. Една кола имам, знаете каква, само за шампиони. Секако. Се гледаме. Се гледаме. Само за шампиони. Како сте? Вака, ајде со бокшиње. Вака, бидејќи е... Како сте? Одлично. Добро е? Да, вие? Да ти кажам право, одлично сега, кој што треба, вака една многу убава вожња имав. Добро. Не сум се возил по-убаво нешто. Сега вие ќе кажете како е, што е, ама мислам дека шампионска кола, шампион. Аматер. Не. Ја вака би кажал, колата е убава, меѓутоа најбитно е која вози. Така да и вие сте шампион во вашата професија и ќе ми биде чест да бидам со вас. Секако. Мислено? Да. Ајде да одиме да пиеме едно чајче. Си поволи по такви работи? Па не, ја повише практично. Ја имам 3 деца и така да... А, так. Ми так. Треба да. Малце поголемо. Да, да. Куферите да, да ги совере. Да, куферите да ги совере, така да. Колкави се децата? Лука и Луна се на 8 декември 10 години, а Леа има 6 години. Тие се близначи. Браво. Браво. Има вака афинитети спортски некој? Да, Лука тренира во работнички, Луна тренира одбојка, Леа веќе почна гимнастика. Така да. Браво. Со работнички задржа, да речам, модност, да, тоа се. Да. Нај. А таму пројдов 8 години. И уствари првите успеси се направи таму. Таму, да. Виш, онда се добро, варете. Полек. Браво. Што ти е највака, мислам? Што ти е? Веројатно со Трабзонспор, вака некој најголем. Првата сезона дупла круна и Трабзонспор. После Лига Европа кога ги елиминиравме 105 милиона буџет. Кога го фрли Трабзонспор, а? Тој новинарот на ТРТ кога го фрли микрофонот вика аферим. Ау, браво. Да, па од респект, а? Да, па ме праша буџетот колку, ја викам 350 000. Он вика неделно. Викам не годишно.
Викам месечно, викам не годишно. И го фрли микрофонот, вика аферим. А кој има тогаш звезда некоја што играше? Кардозо од Парагвај, Мабија од Севиља, кој две години поред освојуваше Лига Европа. Го платија 20 милиони, Кардозо 30 милиони. Тоа како му доаѓа 350.000 колку наш годишен, тоа, за нив е веројатно тоа, месечно за еден човек. Месечно може. За човек може, така ќе му доаѓа. И тоа во два надпревари што е посебно тешко. Првиот нели го игравме дома, вториот во кај нив пред полн стадион со. Добро, како го доживуваат млади луѓе таквиот успех? Знаеш, бидејќи лесно можеш да претерано да ги цениш противниците од тој калибар и да ти се скаменат нозете, така? Па најчесто тоа се борав и во работнички, а сега и во репрезентација, дека не смееме веќе тој синдром на само подценување да го исфрлиме, затоа што имаме огромен квалитет, само тој квалитет треба да со верба во себе и нормално да... Е, сега тоа е малци поширока тема, не е само за футбол, мислам дека ние си го носиме обшто, и... Обшто, така? Стално туѓото е повредно. Секогаш. Секогаш, дали е тоа од ваша професија, новинари или точно. Музика или нели, филмови све, или све. Било што, стално па, ние дури туѓото. Политичари, не, па и политичари, за нашите ви кажат вакви такви дрва, не знам шо, види па, го каков е, од кај да знам, Макрон ли, не знам кој. И како да се носиме со тоа? Што е па, чарата? Да совет од тебе? Поише да се цениме себе си. И да ги цениме нашите. И само до вербата, све. Да веруваш во себе, да ги почитуваш другите. Например, еве, јас секогаш би избрал музичар македонец или новинар македонец или било што, стално сум за тоа. И кога работе во работнички, стално им давав предност на домашните играчи за разлика од странците. Так. Во професијата. Тоа јас, од тоа што го имам видено како искуство, мислам дека и во голема мера, не, пак зборам не дека ова е за сите правило и закон, но во голема мера и тие странци, да речам, што доаѓаат и тука демек да не поучат во било која сфера, во голема мера доаѓаат само да си лапнат дневниците и да гајле му е дали ќе те научи или не знам што. Да, потполно се сложувам. И така много е подобро ова што го велиш, да си учиме од добрите кај нас, да ги ставиме на пие да стал добрите заслужните наши луѓе. Точно. И тие да бидат туторите од кои што треба да учиме, да, а не ој репер за вредност, а не да биде некој што ќе дојде и што нели само го одработува на што го кажуваш ти заради дневницата. Точно така. Или ради некоја агенда за што е пратен. И да се вратам пак на работнички, како у ствари дојде до тоа за да си се како кај нас како оди тренер или менаџер? Тоа сакам малку да го објасниме. Во работнички започнав како спортски директор 2008 година. Веднаш кога ја завршив кариерата, добив понуда од претставата од Драган Поповски, на кого и да му се заблагодарам за тоа што веруваше во мене. А тешко беше да се верува у млад така? Па, мислам, тешко. Мислам дека да ставиш некој таков? Да, сепак е... Без искуство условно? Да, ја го имав тоа футболското искуство. Играчкото. Меѓутоа ете препознав во мене и некои тие за спортски директор или менаџерски способности. Кога зборам менаџерски, не зборам за продавање играчи, него да менаџира со клубот. Организацијска структура. Му се допадна планот што му го представив, затоа што кажав дека ние сме поднемје на големи таленти, дека мораме да направиме наша академија, каде што клубот ќе црпи ресурси од собствената академија, каде што имаме доста талент и квалитет и на многу рана возраст да ги ставаме во првиот тим за да може клубот да живе и од трансфери на фудбалери. Да, како што всушност прави Звезда, точно. Други ве балкански да ги кажат. Но во македонски размери. А морам да те прашам колку време ти оставија да го направиш тој план? Знаеш, па, пример, како ти вика вака и вака, не после, знам. После две години се тоа почна да функционира. Значи ми оставија две години. И после две години почнавме да фудбалери, еве го ќе го спомнам Дарко Велковски кој е сега столб на репрезентацијата, на 16 години дебитираше против Анортозис. Столе Димитриевски на 17 години бранеше против Анортозис, кога го исфрливме Анортозис во Лига Европа. И подоцна Столе Димитриевски потпиша за Удинезе. Потоа на еве Ели Фелмас ќе го спомнам, на 16 години 5 дена. Он дебитираше за првиот тим на работнички. 16 години? Да. Тоа веќе беше кога јас ја преземав и тренерската улога во работнички. Така да после тие 7 години,
се случија на вистина убави моменти, игравме со Ливерпул, со Лацио. Резултатски успеси што, нели? Тука морам да им честитам на сите што беа дел од тимот во работнички, тогашните тренери. И сите заедно направивме на вистина една убава приказна и во Македонија кажавме дека може и со наши, бидејќи тимот беше составен 90% од млади македонски фудбалери кои надополнети со искусни фудбалери како Баже Илиевски, Стефан Воичич, тогаш Милан Илиевски, Борче Маневски, можам да го спомнам, Крсте Велковски во тој момент, им дадоа она нели искуство на тој млад тим и се бележаат тие резултати. Гледате еден на еден, овозможено од Good Nature. Вкусот на природата. Вакава од оваа дистанца, со кој си имал во работнички зборам во клубскиот живот, со кој си имал како тренер најголема трема пред утакмица? Не знам, Ливерпул ли? Кој бил? Позитивна трема имав пред надпреварот со Трабзон, како тренер зборам. Так. Меѓутоа... Зашто знаеш што е, онака, what's at stake, шо викат? Да, тоа беше трето коло во Лигата на Европа. И ни доаѓаше тим кој во тоа време вредеше 105 милиона евра. Само поради да. Големината прави да има стрема. Еден Кардозо со преку 100 погодоци за Бенфика, парагвајски репрезентативец кој го платија 30 милиони. Еден Стефан Мабија, репрезентативец кој во Севиља две години поред го освојуваше тоа надпреварување, Лига Европа. Точно, Севиља си газеше. Со Севиља го купија, мислам дека околу 30 милиона и него. Еден Каванда, репрезентативец на Белгија, еден Констант играч, тогаш е на Милан. И едноставно, нели, ти буди емоции. И... Но тоа стално го ставам за себе, пред фудбалерите морав да... Аха, шприцар. Да демонстрирам една сигурност и да им кажам дека одиме да го исфрлиме Трабзонспор. Да. И еве, успеавме, што е посебно тешко бидејќи во два надпревари, нели, фаворитите и дома ако ги победиш, знаат да надополнат во гости. Точно, ништо не е дома готово. Ги победивме 1-0, таму од 6-та минута останавме со играч помалце и одигравме 1-1 и го исфрливме Трабзонспор, што тогаш ретко кој веруваше. Па дури колегата на... Кој знае коефициент од колкав бил за победа на работнички? Па можам да замислам. Што значи финансиски за еден клуб македонски тоа да стигне до толку? Како оди тоа рангирањето? Па се добиваат бонуси, меѓутоа и самата промоција тогаш на фудбалерите за нивниот квалитет и можност за трансфери. И нормално клубот имаше можност на разни начини да оствари заработка, што и го искористи клубот. Така да сето тоа донесе пред се рейтинг, потврда за со, квалитет. Со секоја победа, со секоја продолжување во следно секоја кола, победа, пари да, добива секоја победа клубот од УЕФА. Од УЕФА, а нормално, ако е маркетиншки способен, тоа може да си го искористи за привлекување на спонзори. Така. Тука се и ТВ правата од преносите, кои исто така не ли има... Е, колкава сума за работи работнички како клуб? Нормално дека тоа се реинвестира и такви работи, мислам, не оди у нечи мислам, джеб. Во тој таа година сезона. Дека приближно околу 2 милиона. 2 милиони евра да. Од УЕФА? И од УЕФА и од трансфери на играчи. Така. Што се вика, благодарејќи на одличната сезона, точно. За работка од 2 милиони, што за наши услови е навистина, мрднато високо, бидејќи, кога што кажа, годишен буџет му бил 350 илјади. Па, 350 до 400 илјади. Што се вика, он си решил 4-5 години точно, нанапред. Зборам за првиот тим, кога ќе се вклучат трошковите околу школата, може максимум до 500 илјади до тоа време. Сега, не знам сега. Уживај во еден на еден со Good Nature. Направи си навика за чај и чувствувај се многу подобро. Мала промена за голем резултат. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет.
Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Magnesium 400 Plus B Complex за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Од сега со три нови премиум производи, мултивитамини и минерали во форма на таблети и кесички за директна употреба. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие. Од Алкалоид. Од многу обврски немам време ни за децато. Но тука ми помага мојата тајна. Готвејки за нив, ги правам срекни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Двојна добивка со Мкеш. Аплицирај за брз кредит до 15 јануари и можеш да добиеш смарт телевизор. Мкеш, М смарт телевизор. Аплицирај веднаш. Започнете го денот пробиотски во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Со секој изгрејсонце се раѓа нов ден, а денот... Денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Потопло, поевтино, поквалитетно. Eco Life Pellet за вас. Во секоја ситуација ти остануваш на ниво на задачата. Комбинираниот Garden Fresh фрижидер од горење може да ги пренамени фиоките за месо и риба, за да можете да ги чувате овошјето и зеленчукот подолго време свежи. Горење. Со Браво Премиум нема илузија. Најдоброто кафе оваа година ви носи Citroen C3. Во пакувањата од 100, 200 и 500 грама ви очекуваат 4 автомобили. Третиот добитник на Citroen C3 е Клаудија Марковска Станков од Прилеп. Најдоброто кафе, секогаш највредно. Браво Премиум. Ева го Столе, во боите на Пакомак се упатува кон целта. Никој не може да го попречи. Силен пробив. Моќно движење. Дали ќе има пол погодок? Гол! Гол, гол, гол! Столе успешно рециклираше во корпата на Пакомак. Тоа е број 1 во маналото. Игра чисто, одговорно и се грижи за својата околина. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Elite Deluxe. 25 години со вас. Elite кафе. Месец на батерии во Девалт. Овој ноември, со секој купен батериски алат од Девалт, добиваш подарок дополнителна батерија. Затоа што работата не смее да запре. Девалт. Гарантирано мокни. Кисело млеко со богат и освежителен вкус во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Двојна добивка со Мкеш. Аплицирај за брз кредит до 15 јануари и можеш да добиеш смарт телевизор. Мкеш, М смарт телевизор. Аплицирај веднаш. Ова е причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Mm.
ние се возбудивме многу, што е нормално. Нели имавме четврто место со кошаркарите и така натаму, сме имале спортски успеси, сакам да кажам, не дека не, ама фудбалскиот ваков успех, мислам дека е нешто што сите го чекаме од буквално крај од првиот фронт, во крај ли беше, кај беше, крај, крај. Така? Да. Од првиот натпревар. Дали ти си свесен што направивте, нели што викаше Владко Илиевски и Лелеш што направивме? Па добро, свесен. Полека почувам да станувам. Што... Го има тој да. Момент кога на почеток у први денови ти е као... Во првите денови морам да признам дека не бевме свесни. Но кога го видовме нашиот народ на улици, кога веќе почна сите домашни светски медиуми да пишуваат, да. И кога се вративме на назад од онај надпревар во Кранј, што го споменавме дека фудбалска Македонија колку желно само чекаше настап на едно големо надпреварување, полека стануваме свесни. И кога Панчо се истетовира. И Панчо се истетовира. Па тоа се само знаци на почитување на што сте го направиле. Како не? А имам изненадување за тебе едно. Нема со Панчо снимавме предходно, едно две недели пред да се игра надпреварот. И Панчо даде ветување таму, ама ние не го пуштивме. Го чекавме моментов да се случи така. Еве сега ексклузивно ќе го пуштиме тој момент. Панчо на две недели пред надпреварот со Грузија. Е, сега прв пат јавно кажувам кај тебе и стварно си одржувам ја ветување стално. Добро. Доколку се пласира добро. Презентација, дека ќе ги тетовирам на нога со име и презиме сите играчи, 11 тимот од стартните 11 и тие што се на клупа и нормално селекторот со година, со се. Прв ден селектор. Што правиш? Одиш кај Горан Пандев. Аа, така. Паметно. Одиш кај Горан Пандев затоа што Горан Пандев две години не настапуваше за репрезентацијата. Точно. Причините си ги кажа. Кои се? Не му се допаѓа некои работи што беа поврзани со репрезентацијата. И даде знак дека треба да се променат тие работи и репрезентативците да бидат попочитувани од оние што се најблиско, а тоа е нели федерацијата. Значи прво мисијата ти беше дај да го вратиме Пандев. Точно бев на разговор, едноставно сакав да разговарам, да му го кажам мојот проект во Италија отиде или во Италија во Дженова, каде што нели седнавме со Горан и од негова страна сакав да слушнам кои се причините и кога му кажав јас што планирам и како планирам да се одвиваат работите во репрезентацијата, на општо задоволство прифати да се врати во репрезентацијата и еве со Грузија го постигна голот на одлучувачкиот гол. Неговото присуство во репрезентацијата е од неспоредлив. Е како да го објасниме еве тоа, знаеш? Како да го објасниме? Што значи Пандев за репрезентацијата? Што значи Пандев? Пандев значи еден фудбалер кој сите други сакаат да бидат покрај него, да играат со него, да им подели совет так. И критика. Така да човек што освоил све што може да се освои во и пример со самото негово присуство се менува секако. Нешто. Секако. Ако он е во просторија или не е разлика? Доволно, еве сега ќе ви кажам еден момент од надпреварот во Израел, кој го добивме во Хаифа 0-1. И самото поздравување со судијата. Аха. Каде што рускиот судија му вика во текот на надпреварот, моите деца се обожаватели на Интер и би сакале еден дрес да добиеме. Така да... Така. Горан е светско фудбалско име, кој е еден најголем репрезент на нашата држава. И само еден детаљ што значи Горан Пандев. А неговото присуство во хотелот, неговите совети и до играчите, и до сите останати што се во репрезентацијата, многу значи. И затоа сакав да разговарам со него. А искрено најголема желба ми беше, затоа што во тој момент некако кога рече јас не играм за репрезентацијата, некои се дрзна и да го критикуваат. Да. И сакав да му кажам дека е премногу големо име да на таков начин, револтот го разбирам и со право го направи тоа, да на таков начин се одјави од репрезентацијата. Јасно. И мојот збор беше Горан,
преголем си да на ваков начин се одјавиш. Ти треба да се одјавиш на Европско првенство. Така да, еве сум среќен што Гора може би ќе се одјави, јас ќе го терам уште да игра, ако сум нели на позицијата. И после Европското? И после Европското, затоа што спортски живе. Значи, сварно го мислиш тоа што го имаше, знаеш, го протолкуваа како шега, демек. Па добро, јас упаднав малце, бидејќи он каже ова е последно и он стално тоа сака да го каже, но јас доколку сум на позиција да се селектор, ќе направам се да го убедам се уште и понатака да биде дел од репрезентација. Ај малку мујаветот со облекувална, кога е тешка ситуација, нешто кога е така, во нешто викат англичани, when the going gets tough, така, тогаш нели искачаат на површина оние што се искусни, оние што знаат како, што прават луѓе во тој момент, се вртат на кај Горан за совет, како оди таа динамика? Па еве, јас на последниот надпревар со Грузија, ретко кога го побарал тоа, после мојот дел кога кажа на кој начин ќе играме, тактичкиот дел, како треба да го одиграме над преворот. Рече, сакам јас да нешто да кажам. И навистина имаше говор кој допре до сите емотивно. И вика, во кратки црти ќе го цитирам. Так. Дечки, ова може би ќе биде мојот последен надпревар. Но тука запознав навистина прекрасни луѓе. Луѓе што со кои поминав одлично време. И би сакал да се пласираме на Европско првенство, но доколку не се пласираме, ова ќе биде најверојатно мојот последен надпревар. На што соблекувалната реагираше е нема да ти дозволиме так да биде последен надпревар, него одиме сите заедно на Европско првенство. Одлично. Така да чисто еве и за вас и за гледачите нели да моментот со соблекувалната. Супер, супер, супер. Има ли некој од овие млади од деца што се бунтуваат, да речеме, што не слушаат совети како од постарите? Тоа се навистина позитивно бунтување, добро, симпатичен начин на бунтување. И нешто кој е најбунтовник? Па најбунтовник. Најбунтовник во позитивна смисла, пак да се разбереме, не дека. Кога како бунтовник, нели, под наводници, би кажал е Стефан Ристовски. Добро. Стефан Ристовски е еден прекрасен карактер, но и карактер од друга страна што зошто чај не е кафе? Така? Нели? Знае тоа да биде. Добре. Сега да се изразам зошто нели лево не десно. Да, да. Но сето тоа го прави симпатично и навистина на еден симпатичен начин. А во позитивна смисла тука сега го е Џани Алиоски, не зборам за бунтовник, него да направи некое атмосфера шоу што може само него да му падне на памет. Супер. Несторовски, останатите исто така се сите задоволство да се работи со такви. Една книга вика дека во секоја групна динамика, бидејќи ова е исто тим, пак ќе речам дали е фирма, дали е не знам што, дали е репрезентација, пак е тоа тим еден што треба да работи заедно. У секоја таква групна динамика има еден лидер, има некој што е лидер, некој што е комедијант, да речеме тако, што прави финти за фрканци едно друго, некој што е таков бунтовник, да речем, во таа смисла. И верувам дека и тука да ги нема овие работи, ќе трпи резултатот. Секако. Па дури и да нема некој што е за фрканци, по за фрканциите, секако. Нели, секогаш мора такви некои да има. Се сложувам и кога се прави нели, тимот, мора да е составен од се ова што го наброи. Така да мора да, за да е комплетен. Да е тимот. Комплетен, така. Така да тоа се во денешно време, нели, како во компаниите што прават тим билдинг и нели останати активности за подигнување на работната атмосфера, истото и во репрезентацијата. И се има задолжено се зашто. Меѓутоа некогаш и не можам да предвидам на пример што може да направат, но сепак тоа е во позитивно. Ај за другиве звезди сепак, би тие си се звезди нормално, не дека е Пандев единствената звезда. Има ли ривалство меѓу младиве нови звезди? Да речам, кој да се докаже повеќе, кој да го даде голот, како функционира тоа? Па не би рекол ривалство, меѓутоа има едно невидено заедништво. Аха. Заедништво што навистина го направивме 5 години, да нема никаква љубомора дали так дал гол Елмас или Барди. Него најважно. А како се стига до тоа? Мислам во обичаените случаи обратно. Со еден искрен пристап,
со пристап кога на фудбалерите ќе им кажеш дека веруваш во нив и дека само како тим можеме да стигнеме до заедничката цел. Кога прв ќе извадиш суетата од соблекувалната, надвор, со пример, значи, ќе... Да, ќе извадиш суетата од соблекувалната и ќе побараш истото тоа да го направат и фудбалерите. И да направат една единствена работа, а тоа е почит спрема дресот кој нели го носиш. Так. Затоа што ние ако не го дадеме почит, ако не дадеме на дресот, како сакаме другите да не почитуваат? А како ќе го дадеме? Само како тим. И тоа функционираше и ние имавме безбројни отсутства и во текот на надпреварите, и тимот ги надополнуваше тие отсутства. Она радост после гол, тоа не може да се одглуми. Mm. Кога стануваат, идат сите играчи од клупа, од сегде, и доаѓаат нели до тој што го постигнал гол. Затоа што тој е гол на екипата. Так. И само со такво сваќање, со тимски начин на работа, успеавме да стигнеме. И секој тим нормално дека треба да има лидер, како што е Горан, но така, абсолютно. Нормално треба да има и тим што го поддржува лидерот. Ај вака едни блиц прашања, прва асоциација за некој од фудбалерите. Прва асоциација Елмас? Диамант. Така? Несторовски? Борец. Борец? Да. Зошто борец да речеме? Затоа што огромен допринос во играта. Аха. Некој Несторовски го гледаат само како голгетер кој не дал гол. Така. Не му е тоа единствената функција. Футболот има многу сегменти во играта кои може да дадете допринос. Само ќе кажам каков пресинг одигра со Пандев на нивните последни играчи и колку пати ги принудија да не одиграат квалитетно, него на долга топка за таа да биде наша. Така да затоа кажам борец. Алиоски? Алиоски можам да кажам дека е, нели он го носи прекарот Duracell, ова зајчето на батерии. Мислам дека е на некоја електрична, она, батериите се трошат, ама кај него не се троши, така да и на терен и надвор терен е стално на со полни батерии. Негов тренер е нели така легенда. Па, спортска. Легенда и човек кој знае железна дисциплина да има во својата екипа. И сега имаше ги прогласија за стручен штаб на месецот, има награда во Премиер Лига. Ага, и замислете во таа фотографија Лиоски до Биелса прегрна. Прв. Да. Кажува Лиоски некоја советот што би правил Марчело? Па кажува дека во детали дури со страв ги анализира и настапите кога игра за репрезентација. И вика кога ќе се вратам, знам дека ме чека видео, морам така и тука да играм добро. Ај. Така да вика затоа што ги до детали ги како и јас нели нивните настави во клубовите, така и он за своите играчи нормално дека прати кога настапува за репрезентација. Ама велат за него дека е малку по така човек од кого може да се научи. Буквално. Адеми, тој е дечко што победи се што може да се победи во живот. Неправедно казнен на допинг. Значи карактер. 2 години, без тренинг, се врати на ниво подобро од предходното. Во клубот игра групна фаза на Лига Шампиони и Лига Европа. Си освојува титули, најтрофеен тренер играч во историјата на Динамо. Така? И само... Не сме свесни каков играч добивме за репрезентацијата. Ја не знам како Хрватска го испушти. И еве да речеме, го спомна бидејќи предходно, Стефан Ристовски. Стефан Ристовски е неуморен фудбалер кој е богатство за секој екип. Таткото на Елиф служеше војска кај мојот татко. А, така. Така да Елиф го познавам многу добро. И семејството. Баш од мало дете. Да, и на 11 годишна возраст го донесов во работнички. Тогаш бев спортски директор, или беше во Тефејус, па во Форцака и Јовче Джипунов, еден од нашите најпознати фудбалери во бивша Југославија, кој има собствена школа. И на таа возраст, а на 16 години и 4 дена го ставив да игра како тренер во првиот тим на работнички. Тоа не е најмлад дебитант, или? Па, мислам дека најмладите. Сега, вчера настапи едно момче од Шкендија, исто со 16 годишна возраст, постигна гол. Ако го станав селектор, со 17 години и 4 месеци дебитираше против Шпанија, Елиф. Во А репрезентација? Во А репрезентација. Не е најмлад е Чурлинов.
сакам да им дадам можност на, на млади фудбалери, на, на помала возраст, затоа што мислам дека Македонија има, има квалитет уште од, од најмала возраст, така да Елиф има размислување и јас знам дека ќе му се оствари, дека еден ден ќе биде фудбалер на Реал Мадрид, на, на Барселона и неговиот сон е да освои, да освои златната топка. Уи, дай Боже. Така да само сакам да ви кажам колку он верува во, во себе и колку е зрел со размислувањето на, на таа возраст. А да речеме како искусен, нели како селектор, како ментор и слично, и Пандев од другата страна во, во таа смисла, шо мислите на тој пат, кои му се главни пречки, на што треба да пази? Пречки. Нормално дека најважно е здравјето, да, да, да се чува, да, се чува да, да го одбегнат повредите. А мислам дека дека нема да има таков проблем, бидејќи физички е навистина так доста, доста јак, што, што се вели. Ментално можам само да кажам дека е пресилен. И, и сето тоа треба само да го, да го вклопи во остварувањето на, на целта. Може ова да го земе умереноста од тебе, знаеш, за да... Па умереноста мислам дека кај фудбалерите може би нема толку да бидат умерени. Не игра толку лога, повише кај тренер не, треба? Кај тренер, а сакам, го сакам тоа што се гладни за, за, за успех. Амбициозни. Амбициозни. Па погледнете, Кристијано Роналдо има освоено се што може да, да се освои, не знам колку голови. Но он на секој натпревар, да, он на секој натпревар или Лео Меси, нели најдобрите така светски фудбалери. И он на, они на секој натпревар влегуваат и уште и уште таа ја глад. Ја за нив мислам дека се како како машини, знаеш во која смисла? Меѓу првите јас барем лично како фан на спорт што сум го доживел беше Михаел Шумахер. Кај него првпат увидев дека ова е машина, овој не е човек. Значи се гледа дека се му е сосредоточено кон успех. Како јаде, како спие, како комуницира, како вежба, како се е насочено кон тоа. Нема простор за трте мрте да мрднеш. И такви се и Кристијано, и Леброн Джеймс. Ако сакате да стигнете до успехот, мора да одите по, по тој пат. Е, тоа сакам да кажам, во денешно време мислам дека нема друг начин. Може би порано се простувале излети, и па сме ги имали Роналдиньовци разни, вамо тоа што ем биле... И да, ем биле врни, ама... Меѓутоа, во денешно време не. Нели? Не. Затоа што квалитетот се поголем и поголем. Аха, ти, ти, се потешко е да бидеш на врвот. Потешко е да бидеш на врвот, а најтешко е да останеш на врвот. Тоа е, така, тоа е најтешко во, во животот, нели, во секоја пропорција. А мрме прекарот од кај? Од местото од каде што ме земавте. А, така, зошто? Па, таму го поминав детството. Пред да одиш да прво оделение? Пред да одам прво оделение, во војните бараки. Таму живеев, потоа татко ми доби прекоманда бидејќи воено лице во Кичево, таму го завршив основното образование и се вратив повторно на, на местото од каде што, што ме земавте и таму ги средното школа го започнав и другарите од, од, од тоа населба, да не кажам мало, од таа населба, тука Предрак и, и Ненад Петрович браќата, Саше Китановски и Данило Брестовац. Ракотарот. Да, селектор на репрезентацијата и кумови сме. Значи, со, не знам зашо го направив ова, само кој реков ракометар. Кумови, така да од нив ми е тој, тој прекар. Да? Да. Значи, не волам мрме некој татко, не, некој фамилијарно. Не, не. И да ги прашат и нив не знаат што не значи, знам, а ни ја не знам што значи. А, најво. Али така им беше интересно. Као, и така, мрме, така мрме остана, да. Да. Се, се лутеше кога беше молнат? Не, не, не. Зашто мрме, бе? Не. Секој, нели во детството, носиме прекари. До ден денес, пример, со Изо? До ден денес, така, така, така остана. Дружите со Данило се уште, пример? Сега, ние сме кумови. Така, да, пред короната, нели, повише сега во, Брестовец, во, да, во ова време, кога дозволуваат условите и... Одлично. Тоа кој е се... тоа, мрме. Да, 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 мрминјо. А кои се први сеќавања од детство, што е, да речам, терен фудбалски или шо е, која ти е асоциација прва? Па сега го, сега го. Фудбалот е мојот живот, значи јас од кога знам за, за, за себе. Кој терен ти е терен на детството? Терен на детството војниот стадион на така. Тогаш на Јена, денес на, на Арама. Така. Таму татко ми во вторник и во четврток ги памтам и, и деновите.
имаше играше фудбал и навистина беше одличен фудбалер и постоеше и војни клуб кој настапуваше во надпреварување и само професијата дека војно лице не му дозволуваше активно да биде професионален фудбалер. Така да таму почна. Е добро, од колку години го гледаше да речеме? Па 4-5 годишна возраст. Добро. Али потоа затоа имаше Луна парк возење после. А, па добро ти е едно до друго тука. До друго. Е супер. Да сакаш да појдеме пример би. Зашто да не? Може така да направиме. Одлично. Ајде да се спремиме да отидеме на стадионот Нарама, претходно како што си е редот бидејќи одиме уште еднаш во Лексусот. Гудничар чаеви имаме. И исто така, најдобро од Македонија за најдобро од Македонија. Пекабеско, Пекабета е ова прва македонска премиум паштета, така да и тоа имаме за тебе. Ти благодарам. Ви благодарам на поканата, но и јас имам нешто за тебе. А ова не се случува често. Овој дрес, нели свет дрес, добро. Заслужува да има и име позади. О, а тоа каква е чест. На... Каква чест. Е, ова ми се допаѓа. Зашто голман мрме? Еден на еден, а, така али ли? Нема доволно место, па број еден. Знаеш како гледам дека голем труд е вложено? Пример, можело кец Димитријовски, малце Димитријовски ќе се сменело и исто, не. Ама сепак ова е, жар еден, ова еден, е чест како еден. Никогаш. Фала многу, ајде вака тука на... една за вечноста, нека остане. Многу среќа, ќе навиваме како никогаш, бидејќи ова е тоа првенство кое го чекавме цел живот буквално да се случи. Ви посакувам многу здравје, да имате селекторе, цел тим, да бидете како што треба на 100%. Знаете, ако не игрици, не, ако е на 50, се мислиш дали да го ставиш у резерви, ама бидете сите на стотка и да ни се вратите со, не прогнозираме ништо нормално, нека биде само здрави, живи, да сте и да дадете се од себе и вратете се со најголемиот можен успех. Ви благодарам и имаме една желба да што побрзо заврши ова ситуација со короната, а од причина да македонскиот народ дојде во Букурешт, да се облечеме во едно вакво, за да можат во својот дрес да навиваат за репрезентацијата на Македонија, а кога се тие на трибините, нашите момци можат чуда да направат. Епа, мислам дека кога фактички почнува? Јуни? 13 јуни. Мислам дека може да се надеваме позитивно да гледаме до тогаш дека ќе биде се и дека ќе поминеме... Јако. Јако. Зимски чај ќе ви исполни со топлина и ќе ви возможи комплетно уживање во ладните зимски денови. Земете си зимски чај, о Good Nature, мора да го имате оваа зима во фиока. Има ли нешто што може да го замени мирисот на топол тазе леп? Едноставно мириса на дома. Искусните знаат дека за добар леп најважно е брашното, а за мене нема подобар избор од моето брашно од Кадино, број 1 во кујната. Значи, стигнавме тука, од овде почна се. Па, стигнавме тука, зашто тука почна мојата љубов спрема фудбалот. Овде е војниот терен, војниот стадион во парк, каде што мојот татко Коле, кој беше војно лице, морам да кажам одличен фудбалер, настапуваше за војниот клуб. И на многу рана возраст, на 4-5 годишна возраст, стално ме носеше и тоа беше за мене... Ти го гледаше тато како игра фудбол? Тато како игра фудбол и таа љубов спрема фудбалот. А претходно во фамилија нема некој спортист нешто? Па имало спортисти, меѓутоа татко ми многу го сакаше фудбалот и како што кажав, навистина беше одличен фудбалер, но ради тогашните прописи, бидејќи како воено лице не можеше да игра на... за останатите клубови, него да. Мораше за војниот клуб. А се надпреваруваа, да речем, да, во втора, трета лига нешто? Се надпреваруваше во рамките на меѓурегионалната лига, тогаш македонска. Так. И тука настапува воените лица кои играат за клубот и нели војници кои беа на одслужување фудбалери за воен рок. Точно. Тука имаше една клупа, кај што ја на клупата ја стално седев и после надпреварот знаев дека имаме и задолжително возење во Луна паркот. Така? Така да. Како награда? Како за... награда, да. Послушно дека како си гледал. Награда за послушно, но од тука почна љубовта спрема фудбалот, како... во која фудбал, нели, и до ден денес стана моја професија. Многу интересно и не само тоа, ете, и со таткот имаме и работнички некога сед овде во радиус на подоцна 50 метра. Да, ме поврзува од другата страна е работнички, каде што професионално после завршувањето на играчката кариера, нели, станав спортски директор, потоа и тренер. И така да тука во радиус
мислам дека една жица, не дели. Буквално. Буквално се некоја поврзаност од најмала возраст, кажав, од 4-5 годишна возраст па до ден денес фудбалот е моја професија. И ете, му благодарам на татко ми кој е починат. И му благодарам и ние што ме таква работата што направи, се надевам дека ете и тој се радува на сигурно, што, сигурно. Што денес нели се случува на фудбалот. А како беше дете на војно лице? Знаеш, дали е вистина тоа дека се дисциплинирани, дека, знаеш? Ја, да, има вистина, меѓутоа имав среќа што татко ми викаше јас сум војно лице до капија, таа вратата на. Така. После дома беше на вистина еден прекрасен родител, така да заедно со мајка ми ете ги вметна во мене некои вредности што еве подоцна можеш да ги искористиш си во животот. Си пронаѓаш нешто кај тебе како родител си према татко ти? Па секако, да си рече сличности. Секако, затоа што на вистина беше еден родител кој низ разговор сакаше да нели проблемите ги решаваме. Жал ми е што на многу рана возраст, ја имав 21 возраст кога години кога почина. И меѓутоа ете и тоа беше доволно да тие негови карактеристики ги осознам, карактери луѓето што нели ни се близки, што знаат стално викаат дека карактерно си и покрај физичкиот изглед, дека и карактерно нели имаме сличности доста. Одлично.